Здраво. Денес слушам Бернес Пропаганда, еден скопски бенд. Алтернативен, многу интересен. Практично фронтмените на Бернес Пропаганда се своевидна авангарда. Интересни ликови од скопските улици. Кристина Горовска Тина и Васко Атанасовски се практично фронтмените на Бернес Пропаганда, ако не се лажам. Последниот албум е Втора младост, Трета светска војна, имаат соработка и со Чиста околина, Чиста пропаганда. Ајде да видиме на YouTube каде им е профилот, за да направам една претплата. Малку да преслушаме во меѓувреме. Зашто ретки билки сме, зашто ние такви сме? Само така растеме, само кога сакаме. Зашто ретки билки сме? Океј. Балкан Велики профилот, YouTube профилот е YouTube профил на издавачката куќа Балкан Велики, со која што управува Васко Атанасовски, ми се чини, и преку нејзе објавува практично различни бендови. Ја веќе имам направено претплата на овој YouTube канал, ама ќе побарам сега да видам дали можам да најдам нешто за Бернес Пропаганда. Може би има посебен профил, а може би нема. Еве еден профил овдека. Профилите практично со екстензија topic, тоа значи дека е користена така наречена алатка или сервис за дигитална дистрибуција на музика. Еден од тие сервиси е DistroKid. Знам дека DistroKid, кога качуваш преку DistroKid, барем за прв пат, некаква музика, тогаш он креира посебен профил на YouTube со екстензија topic. Веројатно истото го имаат користено и Бернес Пропаганда. Гледам дека многу изданија нивни, може би сите, се качени овде. Па претпоставувам дека се грижат за овој YouTube канал и еве ќе направам јас една претплата на Бернес Пропаганда topic. Толку од мене. Денеска ќе пуштам малку да слушам Бернес Пропаганда, а ти најде си изведувач, можеш да ги преслушаш и Бернес Пропаганда, направи една претплата на изведувачот, преслушај малку музика и дај малку поддршка на оние што се трудат да добијат поголема видливост на YouTube. Поздрав!